Во етно ресторанот Дедо Димо се снимаше новиот видеопроект од Маријан Васковски. Проектот е во сработка со Импродукција, а ќе биде премиерно прикажан на сателитската Интелевизија Деновиве. Васковски сними видеопроект со свадбарски песни. Проектот е во соработка со одбрани музичари кои важат за негови блиски соработници. Доснимивме мојот нов видеопроект, станува за македонски народни свадбарски песни, испеани во сплетови. Направени се 4 сплетови по 3 песни, кои се надевам дека ќе му се допаднат на македонската јавност, на слушателите, како се тие изведени, затоа што сите тие песни се многу добро познати, значи не може свадба да помини апсолутно без тие песни, и токму поради тоа најголем дел од моите настапи се на македонските свадби, крштевки и веритби, и токму поради тоа сакав да направам таков сплет, таков проект, и се надевам дека ќе му се допадне на сите оние кои ќе ме слушаат. Па ги има сите песни за кои станува збор дека се најклучни, значи за да се направи една убава македонска свадба. Значи тука имаме "Свадба е голема", има "Доста време", "Ерген одев", има и еден сплет кој го посветив точно на мојата Македонија. Тој сплет е со патриотски песни. Опејана е Македонија, низиното тешко минато, пена ја излези Ѓурго, па нека остане, нека слушат и нека уживат слушатели. Видеопроектот се снимаше во етно ресторанот Дедо Димо во селото Куратица, а е во соработка со Инпродукција. Целиот проект во најскоро време ќе има и своја промоција на сателитската Интелевизија.